Доколку во годишната даночна пријава на обврзникот му е утврдено дека платил поголем износ на данок на личен доход од оној кој му е утврден за тој даночен период, во периодот за коригирање и потврдување на годишната даночна пријава во текот на месец мај, значи, може да искаже барање за враќање на повеќе платениот данок во самата даночна пријава. Ако обврзникот ја испушти оваа можност, а сака да ги поврати повеќе платените средства, може да поднесе барање за поврат на повеќе или погрешно наплатен данок. Образецот е УJП УН 3.2/39. Барањето се поднесува во писмена форма до надлежната даночна канцеларија на Управата за јавни приходи според местото на седиште на живеалиште на даночниот обврзник. При тоа обврзникот, значи, е должен да уплати административна такса во износ од 300 денари, 50 денари за барањето и 250 денари за решението кое се издава по ова барање.